Сега, прекрасната Валери ќе излезе тука на табличката. Она прво ќе земе да се подзабрише. Забриши си се. Потоа ќе го земе во раце, нормално фломастерот. Не знам вие другите на што мислите. И ќе се фати за работа. Да. Откако и бесилката е подготвена, зборот е кажан на увце, она ги испишува буквите, мислам, оние празни цртки кои што нам ни покажуваат колку букви е тој збор и каде тие истите се наоѓаат. Сега, Мија. И го сика пиштолово, бе. Од Београд. Да. Специјален дописник. Менче Тоци. Сика Пиштолова. Менче Тоци, не ми ја дирај, бе. Пиштолова. К. Оно за здравство. Какво здравство? Ау, тебе како битолски збор после ќе ти дадам еден. Да. На Стефан? Ама, Л. Добар беше. Рока мандолина мене ми се значи. А, кла. А, Кој беше, стварно? Да. Леле, Боже, глупа. Абе, Нема. Не мислете на глас. Зошто? Зошто? Ама мајта беше, ја мислам дека тоа. Па како што останува? Па не си фер. Абе, Не, не, не. Друг збор. Не, не, друг збор. Ај, друг збор. Нема да кажувам. Ти шо друг збор, на две букви остана, врти суд. Ќе обяснам Мија за малце. Не ви кажам јас. Не, не. Па ја, има некои збори што навистина не ги знам дека постојат на македонски јазик, така да малце. Ајде, ајде, кој е следен, кој е следен? Марија, ти си следна. Е, зошто? Па тоа не се важи. Мија е сега. Кажи, а нека да, Ама не се важи дека добро, не се важи ван што го кажа. Тоа ја помислам вас да ви олесна да се отидете како победници. Ама чим не сакате, тогаш ќе ви предложам јас еден збор. Како? И текна на Валери самата ќе си пише збор. И ствари Валери толку добро ме познава. Тоа е многу лесно. Добро. Брус Ли. 13. Не е Брус Ли? Кен Ли. Ајде. Брус Ли. И? Ја знам што е. Бици. Чекај, О? Кај ќе го ставиш ти го? Е, кај, зашто кај второто? В? Цици, но. Вики. К? Не. Не ве чути сега, не. Сите се. Многу е лесно, стварно многу е лесно. Не. Леле, кој е? Види. Б? О! Б? Не. Не, Б, Б. П? Добре. У. У. А, У, У, У. Вини Пу! Вини Пу, за сите гледачи кои што не знаете Вини Пу кој е, тоа е едно жолто мече, верувајте, кога ќе погледнете ќе знаете за кого станува одма збор. Ја знам од каде ти текна зборот. Волт Дизни. Ај, од тие шпиркузите не знам. Едно многу интересно ликче сега е Александар Самихов или бевте вие? Значи, останавме само Марио, јас и ти, драги мои пријателе, ти стануваш прв. Е, знам. Ја треба да кажам збор, па Ти ќе кажеш збор, драга моја колешка. Прва е Мија, па јас. Ау, да не погодуваше, точно. Така е, Марко. Концентрација денеска. Ти све забораваш. Абе, доста, остај ме нарад, човече. Ако. Дај, молим те, види не што правиме тука во 1 часот пополноќ. Може да кажам долг збор, ама со два вака. Може, срце, што сакаш да ни кажеш. Ако сакаш, опцуј ме мене. Ма поврзано е со... Опа, му го се издригнав. Ајде. Ајде, ајде. Ајде, ајде. А арапски зборови смееме? Не. Како хабиби? Наопаку. Хабиби ле, хабиби ле. Леле мија. Ова се два одвоени? Да. Да не си ми презиме нече. Ќе помогнам дека е поврзано со шоу. Аха. А. Н. Поврзано е со Виолета Томовска. Д. Горан Ристовски. Тоа не е поврзано со Голем поздрав до Горан, Зои, Игор. Иле, Игор, Златко, Даниел и ми фали и Ивона. Голем поздрав до сите вас, се надевам дека сега дома кога се и Вики, пардон, извини, Вики, Вики, дуго нога лепотице моја. Многу Голем поздрав ви имате од сите нас, се надевам дека не следите во овие вечерни или утрински часови, дека убаво си поминувате. Р. И дека конечно се привикнувате на домашната атмосфера, дека Леле, секогаш кога пишувам, ја тука ти зборуваш, седи еден. Па за да не биде штаба. Кој број си во дневник? Ја, да, кој бев? 21 мислам дека бев. Пиши ми кец. И онака сум навикнат. Ајде. Да. У. Која ти она буква што ти не? Се надевам дека веќе си го фативте редот и дека ги завршувате оние секојдневни обврски кои што не можевте да ги завршите за оној период додека бевте тука во вилата на иста адреса. Ви посакуваме многу среќа и да не движите и понатаму. Добро, Марко, тамане. И еве сега, како што можете да видите, ние сконцентрирано. О, јас знам. И јас знам. И голем поздрав. Леле, ги изгубијам. И јас знам. Ајде, бре. Ајде, буква, ајде. Буква. Крстајци. Чути, бе. Патлиџан, томато. Леле, еве голем поздрав и до Томато продукција. Патлиџан. Заборавени во оваа ситуација да ве спомнат нашите кандидати. Знаете сите дека она гала вечер во недела се снима во студиото на Томато продукција. Хабиби ле, хабиби ле. Така ќе биде и оваа недела. Да, бе, не можам против. Сега Марио на ред ќе треба мене да ми каже, да ме црта, да ме беси. За такво да ме обеси. Слушна? Ти ова патлиџан. Да ми се обеси за таквото, Марио, ќе те убијам, ала, немој некој тежок збор. Ти модификувај го, брат. Напиши ги буквите, па речи се збуди. Ајде. Ајде, А. О. О, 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 ајде, О, е, тебе знаев дека има О. Знаев дека има О, само да Кај главчето. Да, да, да. А, И. Чекај. Р. Роспија. К. Курава. У. Блиску беше. Т. Ја знам кој. Ја знам кој. Куртазан. Не. Не. З. Опа, уште едно раче, молим те нагоре да иде. Е, така, бе, билдерско, нацрти ми мускулче, само едно. Леле, што е тоа? Какво мускулче, кај ми го да, овде, брат, на лак ми го нацрта. Марко, гледај Срамно. Како еден збор или уште еден збор? Аха. Како два збора, ама во еден. Леле, Марко, сериозно. И двата се. Марче, мора еден збор е сигурно да. Еден Ме збор е. разочаруваш, Марко, ова е special for you. Еден збор е, ама Курташак. Така е, Марко. Текна, бе. Седи, Пет. На момент ми се отвори мојата машта, па ја тоа смислив еден збор, тежок, тежок, па нема каде. Витовскиот да ми го кажеш, бе, Марко. А? Да ми го кажеш, бе. Чекај сега да Е, треба после. да кажува. Ж, но. Ајде, сега, значи, кој ќе ми каже збор? Марко, смисли ти, ајде сам. Не, бе, јас. Ја како се смислив, Курташ? Нема да го погодиш овој што се моментално ми се мотугла. Ајде, Алмир, кажи ми збор. Уху, уху. Ама Алмир, Ту, ту, ту. тие зборови. Добро ден, луѓе, не знам, ало. А што рече? Што и да реком? Знаеме, знаеме, ако не, не. Да, ама ова, тој, ама Морам, тој брат, зборот на морам да Стефан беше Ајде, брате, пукај! комбинација. А! Ахнем ти га. Ја! А, а. Не, а, Е. Е. Нема. Е, оди со. И. Нема. Добро. О. Добро. У. Чекај да видам. Не ми утињете, ќе ве молам. У рече? У, У. Ала. Л. Добро. П. Свинска полутка. К. Але. Свинска полутка. Д. Абе, дрво! Не ме дури! Ќе ти нацртам вакво раче едно сега. Леле. М. Амо по. Амо по. Лутка. Леле. Чекај, додека вака седи. Повисок е. Жал ми е. Р. Дај барем да го направиме. Како, која буква рече? Р. Р. Опа, му порасна ноџенце. Амо по. Ај, сакам да го нацртам човечев. Т. Опа! Да, ќе чути ти. Се тоа ли? Леле. Абе, чути со тоа, устиже до... Ама јас мислев нешто кој шо зборе за срамота. Ама после. Да, бе, да. Ти човечето го гледаш, одма срамотни работи ти се мотат. Молим те камерата да го забележи моето човече, кое што го нацртав. Мастерпис. Ве Ете молам, така, каде? Доста ви е забележување, зашто следно Совет за радиодифузија мене вака ќе ми направи. Ајде, ајде, одиме, пак јас. Пак ти, ајде. Кажете ми друг збор. Поштоване, Пер Марија Груевска од Битола, Да. 18 години, прави кривично дело. Зборува Не, тоа сега што не маца треба. под казна, ја ќе дам еден збор, а она ќе треба да го погодува. Ајде да Што? видиме битолскиот збор на Марија. Чекај. Е, да, битолскиот. Не, бе, битолски. Така е, Марко, битолскиот? Да. А. Валјда така беше. Маца лошо наместо да пише сега. А. Автомеханичар. Сетам да А, а. Опа. И. До, ре, ми, фа, си, до, ре. Носи ме в некоја квартална крчма, леле. М. А? М. Леле, ќе се види. Далај Лама, ама ново. Злато, сјајни. Чекај ме буниш, Марио. Не ги ни гледам буквите. Мора да го погодам. Како не ги гледаш буквите, слепо си, да? А, М, И. А, И, М. А. Н? Не. За шал. Барем као јас што го изговарам, мислам дека не. Не знам, се зезам. Добро, Не. Ама. Ај пиши Ш. За шал. Ја пишам вака. Леле, ако не го погодиш твојот битолски збор? Ј. Искам, не, ај ќе потсетам. Кафиче у ова, у Битола. Ау, па кажи име на кафич. Кафич, вако. Да, да, да. Ама. Убаво место. Сега сите Се наоѓа во близина на една сендвичара кај што прават многу убави тостови, полни со кашкавал, што работи навечер. Во центарот на Битола. Да, близу Широк сокак. Да, откачено и Супер Хикс, голем поздрав до нив, има свирка сега скоро. Таму, Не искача многу, бре. Да, ама она не знае дека имале. Уште лична карта нема. Како? Уште лична карта нема, Мариче. Мариче, да, Абе, доволно е чекај, стара за да се ваков кафич нема. заљубува. Ваков кафич. Ајде, ќе ти помогнам, вака, ајде. Ај, демек, Битола многу е голем град. Камарите. А, камарите, ти текна! Море! Море! Ќе ти смислиме надимак. Сендвичарата. Поздрав Да, до Мики секогаш јадеш. сендвичара. Така, така, секогаш јадеш само А јас мислев искрено. на Широк сокак. Не, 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 Широк сокак во близина ти реков. Ајде сега асоцијација да играме на табла. Табла, асоцијација да играме на табла? Ајде. И ја не знам како. Ајде, Стефан да ни објасни. Валери. Валери ќе ни објасни како збеснува и енергично објаснува и во сите нас влева енергија која што понатаму ќе не тера да грабиме кон она што целиме. Повели. Дај, да гризаме на сцената. Да гризаме на сцената. Море да ве Стефана, ама не гризам ја. гледам ништо ти. Прави да гледам многу. Шалабајзер, мислев. Оди таму. Шалабајзер, а? Драги мои. Играта се игра вака. Падови, поштована публика. Ја, сите ли сме па истите пара, да, така? Истите сме. Ја, Стефан, значи, ја и Мија. Океј. Бе, Мија, преска ти објаснев. Треба, ја, пример, јас замислувам нешто што сакам тебе да ти го објаснам и ти да го погодиш тоа. Ама ја не смеам уопште да зуцнам. И го цртам тоа што сакам да ти го објаснам и ти треба да погодиш. Ме сфаќаш? Океј. Океј, ама не ми текнува шо. И од, Валери, Еве, имаш ами 3 нека ти минути. кажи. Од 2 минути 30 секунди смееш да почнеш да заокружуваш од тоа, до тоа што не смееш. Знаеш. Како? Океј. Чекај сега, да цртам. Сега ќе видите, преска играта многу интересно. Не, Не, 3 не, тоа минути што се сакаш многу ти да го малце. кажеш. Не, не. Да го нацрташ. За нацртање, па да Не погодиш. црташ, ти црташ, него Ама не поимот, Да. да, не поимот. Не, не, Или поимот. преку цртежите Појма, да погоди. Цртежот, ама да погоди. Да погоди. Ќе нацртам куче. Ајде да пробаме. Добро, ајде сменете. Ајде да Не, треба да нацрташ куче. Не бе, ајде да пробаме. Може маче да нацрташ, све и свашта за Ама јас Така, не да, да. тоа те прашам, Валери, не се карај. Добро. Е, така, да не го цртаме истиот поим. Не, пушта тој. Малце пона. Вани пушта. Стегни. Стефана, зошто не ги земеме тие неон Стегни. боички што ги имаме? Стегнам една ќе видиш. Зошто не може тие се маркери? Зема то. Ма и сега Камарите, а? Камарите. Како се вика правилно камарите? Камарите. Камарите. Како да ви текне? Е, текна добро. Шпорет. Шпорет. Не, не гледам, Валери, од другата страна, Само гледам тоа. камарите. Е, така, знам дека не ти е многу Аха, чуврам. Тоа горе сат или вентилатор? Сате, бе, сате. Е, ајде. Да, ја мислев дека е вентилација нешто. Ова е куќа, двор. Ресторан. Ова е соба, бе. Не, куќа е. Па леле, тоа Јавна куќа. Прозорецот како го има направен, толку горе. Компјутер е ова. А компјутер е? Ова Знаеш, ми личи знаеш зашто ко кош ми се причини ко да е? Добро, и настолна лампа личи. И мене ми личи на столна. Ми е игра. Маус. Добре, детска соба. Интернет. Детска соба. Вифи. Чекај, канцеларија. Па што има тука да ми помогне? Жици, све, компјутер, само и маус. Па, сака да ти каже седни на компјутер, И кабелот. ќе го најдеш поимот. Па кажи, црта нешто што ќе ми помогне, има компјутер само. Маус. И кабел. Канцеларија, Глушец. Не. Че мора да ги кажеш сите предмети, ми не можеш да викаш дека гледаш што е тоа, кажи тоа е тоа. Па реков. Е, па не можеш да Детска кажеш има соба. маус и кабел. Добро. Ако е маус, треба да е маус само. Глушец. Ти реков е глушец, мада мене ова ми личи на пирошка. Ништо, на сапун личи тоа. Да, на сапун, на пирошка, на... Да. Аха. Е, добро да глуши, ама ко сапун личи.